Скандал по скандал во здравството, одговорност он никој за ништо. Последен во низата е тој на клиниката за онкологија, во кој вработени крадале терапија од пациентите болни со канцер и ја препродавале. Скандалот на онкологија ја вознемири целата македонска јавност. Згрозени од наводите, се и првиот човек на здравствениот систем и менеджментот на клиниката. Но велат, не може да одговараат за времето кога не биле на функција. Од дното на душата сакам да се открие, да добие вината име и презиме и пациентите да ја вратат довербата. И додека се чека одговорност за скандалот во онкологија, се чека и разрешница за низа други скандали во македонското здравство. Пожарот во модуларната болница во Тетово, каде живи изгореа 14 луѓе, а уште десетина беа повредени. Се уште се чека судската разврска. Меѓу последните случаи беа и недостигот на терапија за болните од цистична фиброза и диабетес. Државата има проблем да го набави лекот Трикафта за вкупно 130 болни од цистична фиброза во земјава. Иако имаше ветување дека ќе се обезбеди, лекот го нема. И натаму има недостиг на инсулин и лентички за мерење на шекер во крвта за болните од диабетес. Ги нема и ветените сензори за најмладите диабетичари. Иако министерот Меджити вети дека ќе ги добијат во текот на август. Во последнава година се множат и случаите со трагичен епилог со предзнак за сомнеш во системска или лекарска грешка. Разрешница ниту одговорност нема за ниту еден случај. Нема епилог ниту за смртта на 6-годишната Јана во Битолската болница. Таму почине и новороденче, но и за тоа нема виновници ниту одговорност. Јавноста прашува кога власта ќе се фати за работа и ќе го реши хаосот во здравството, особено кога станува збор за вработување на дополнителен медицински кадар. Битолската, Штипската и други болници од натрешност немаат кадар и постојано бараат вработување на здравствени работници, но никој не им одобрува. Вработување бараат и од скопските клиники, но и дисперзија на здравствените услуги за сите пациенти да не доаѓаат во Скопје. Овие проекти ги ветија многу министри за здравство, а за сега се само на хартија.